Без никаква еколошка култура, граѓаните и понатаму ги фрлаат отпадоците покрај поставените канти. Главна причина за тоа велат дека е домашната култура. А пак надлежните работат и ги постигнуваат своите цели со тоа што поставија и подземни контејнери во близина на безестинот во централното градско подрачје. Согласни штипјани дека сѐ што ќе се направи за градот е во полза на граѓаните, но тие не знаат да ги искористат можностите. Според нив, главно решение е во тоа да се казнува секој со парична казна, како што е во странство, и да се почитуваат сите еколошки правила. Нема свест. Никад не би мало и нема да има. Свест се згреши. Добро е контејнери да се стават, да се, тоа е добро. И подземски, и тие се добри работи да се стават. Ама ние нямаме свест. Големи казни, ако сакаме ние свест да имаме. Иде у Германија, тоа го знае да го направи, тука не. Значи, секој еден што земе да, за фрлање што е, не чека да види некај кој да го фрла, него го фрла било кај. Треба самиот народ да биде дисциплиниран, да си фрлат ѓубре дека што треба да се фрла, а не дека му текнало таму да фрла. Немат култура Македонија, ни цивилизирана нема. Културата во Македонија е на последно ниво. А и свесноста ја нема, велат штипјани денес во пресрет на 5 јуни, Светскиот ден на животната средина. Со желби да се работи на тоа да се подигне свеста, а најмладата популација да се учи на тоа дека животната средина е онаа која што треба да ја чуваме.